Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата денеска во Кочани на работна средба ги утврди активностите кои како совет ќе ги реализира за подигање на свеста и одговорноста на учесниците во сообраќајот. Како Републички совет иницираме средби со сите општински совети за безбедност во сообраќајот, како и со претставниците на локалните заедници, за утврдување на можностите и начините за развивање на понатамошната соработка со цел дисперзија на активностите на Републичкиот совет на целата територија на Република Македонија, истакна Ристо Манчев, секретар на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата. Манчев посочи дека сообраќајните несреќи се водечки за смртноста кај луѓето во Република Македонија. Сообраќајните несреќи, за жал, претставуваат една од водечките причини за смртност кај луѓето. На светско ниво, значи, околу 1,3 милиони луѓе годишно го губат животот во сообраќајни незгоди. Од нив околу 25% се млади луѓе. Во Република Македонија во просек околу 160 до 170 лица годишно го губат животот во сообраќајни незгоди и тоа е доста сериозна бројка. Значи, тоа значи дека годишно едно просечно македонско село исчезнува од демографската карта на Република Македонија, за жал, како последица на неодговорното учество во сообраќајот. Изминатава година, 2015 година, во Република Македонија 148 лица го загубија животот во сообраќајни незгоди. Од нив девет биле деца на возраст до 4 години и 13 биле деца на возраст од 5 до 18 години. Значи, вкупно 22 лица до 18 години го загубиле животот во сообраќајни незгоди, што исто така е загрижувачки, што значи дека еден клас на ученици, на деца, исто така го губиме годишно, пак како последица на сообраќајните незгоди. Сообраќајните незгоди најчесто се јавуваат како последица на комбинација од повеќе фактори. Значи, тоа е најчесто управување на моторно возило под дејство на алкохол во комбинација со брзо возење, неправилно престигнување, непочитување на правила за првенство на минување и така натаму. Во општина Кочани минатата година се регистрирани 161 сообраќајна незгода. Па состојбата со сообраќајните незгоди на територија на општина Кочани, како бројка за 2015 ни изнесува, има се случено вкупно 161 сообраќајна незгода, од која што имаме една со смртни случаеви, 17 сообраќајни незгоди се со тешки телесни повреди, со учесниците се, имаме 54 учесници со тешки повреди и со мала материјална штета имаме догодено 89 сообраќајни незгоди. На денешната средба во Кочани беше утврден календарот на активности за одржување на едукативни трибини со младите, потоа за организација на манифестацијата Детски семафор и сообраќајна култура кај младите.